Водата за пиење во општина Зрновци не е безбедна за употреба. Последните анализи на Центарот за јавно здравје Кочани покажале дека таа не одговара како вода за пиење, поради што надлежните препорачуваат да не се користи за пиење на целата територија на општината. Од комуналното јавно претпријатие Водна кула информираат дека ќе спроведат хиперхлорирање и чистење на секундарната водоводна мрежа. До добивање нови резултати што ќе ја потврдат исправноста на водата, таа треба да се користи само како техничка вода. Од претпријатието апелираат граѓаните да се придржуваат до препораките. Врз основа на добиени резултати од испитување на вода за пиење од Центарот за јавно здравје Кочани од 13 јули годинава е утврдено зголемено присуство на калиум манган во водата и истата не одговара како вода за пиење. Препорачуваме водата да не се користи за пиење на целата територија на општина Зрновци. Вработените на комуналното јавно претпријатие Водна кула ќе изврши хиперхлорирање и чистење на секундарната водоводна мрежа. До добивање на позитивни резултати, водата да се користи само како техничка вода. Ги замолуваме граѓаните на прилагодување на настанатата состојба, соопштуваат од комуналното јавно претпријатие Водна кула. Инаку, до тогаш жителите на Зрновци ќе треба да се снаоѓаат и да користат вода за пиење од други извори. Од комуналното јавно претпријатие Водна кула потврдуваат дека веднаш штом водата биде исправна за пиење, граѓаните ќе бидат информирани.